Underneath the moon, underneath the stars, here's a little heart for you. Up above the world, up above it all. Partia znači promovira, partnerstvo pomeđu jedno ili dve učilišta u druga zemlja I su rabotka su mi. Mi ova godina za partner imamo učilište Nikola Karapuno pod razlo od Bugarija do Bamsko je tuka prisut, znači ne je daleko. I ovaj prvi traje za nekog na cijela ta godina, počne od septembra I pa će traje do juni. Во проектот необходно е секцијата да ги прават учениците, меѓу тоа учениците и родителите. Пошто не сте од исто место, треба да дојдете од Српци, од Верници, некои активности ги ги правиме со родителите во Ивањевци, остои преот некои тука ги ги правиме. Може да треба уште еднаш во текот до мај да го дигниме, тоа што ќе го прават со учениците да ги го презентијат. Иначе главната тема на проектот за оваа година е солидарноста, значи се грижиме, смеиме за тоа и го споделуваме. Каква е темата? We care, we share, една идеја на англиски. Наша голем успех во за нашето училиште, бидејќи од цел Битолски реон, единствено училиштето наше подоби овој грант и на 800 евра и училиштето од Модила. Значи, ни едно битолско основно, ни едно битолско средно училище не успеа да го добие. Значи, имаме информации учениците од другите училишта заедно со професорите и наставниците. Тоа ми се видеќи што се случува. И заради това се одлучи предоставуваме со изложение на Мумина Битола, значи, работуваме конкретно на металното сигнал. Да надаваме како работа на кетолоджи и помата му. Значи се има овени добитола, гледани на филмови, по работа со тие лечения, но ако поставим на фунта, за нашите тесто да дознат нешто повеќе, да ни имаме начин на живот и за те тие да видат у нас дека стварно образованието е битно и да почнат по-често и по-редовно да го посетуваат училиштата, за да можат по-добро да се склопат како и ние граѓани во општество. Ќе прават активности со разни наставници, значи нашите ученици со ромчиња, ќе му покажат како во фауер поинки изработват некои значи презентации. Во секој случај ќе му покажат позитивни примери, да ги мотивира и правиме некои игри. Се со цел, значи, да развиеме повеќе емпатијата, за да ги видат сите како граѓани, да се видат светни. Емпатијата кажа се, значи, кога чувствуваме со срцето на другиот, гледаме со народот, кој ќе слушаме со народот, кој ќе слушаме со нашите и да се ставиме ние. Што сакам да кажам? Значи, дека се во секој случај, од не е се во формалното образование, да завршиме основно средно факултет и докторат или нешто. Треба да се стекнат учениците со доживотни вештини за учење, значи со истражени, да се напредуваат и да се и да бидат како што треба граѓани, да бидат со отворен дух, со отворени погледи. Сега ние направивме истражување, учениците тоа го направија, сакат да ви го представат, Ве молам да ги слушате, на крај ќе ви дајме една инновација. Yeah.
mami učite. Kako se najpa za najdu. Ajde. Prosto se papa traži desteru. Prosto se papa može ovo sredu. Jedna je džegara si je uvikao bilo slučena kuća i papa je drži i kanje na krona pomena kojena znaška da je stava krona na glava da rade ti ino desu. I na papa da kuđika da vrti i kanje su pomoćina. Mladi devojki pleta zvenče od sekina i postane je krasan kao nebo. Smaškata zbog je na svoj zaslug i ostala od zarobljene koju se nekako mnogi dobila. Vo četvrtok je mala šerana koja se daje na samo ženi i druga je smaškata koja ti je prava to srna i zakrila ti je noći zarobljene. Vo petok druga muzika. Мајка од едната фамилија, мајките на ракија, оди и кани гостите на сватбена вечера во недела. Ето ми си соботата со музиката. Саботата, во домот на младоженето, пристигува музиката. Невестата ја облекуваа со во шалвари, а еле си стиле на гошува. На челото има бела боја, на која се глава рази средни украси. На лодете носи папучи, изведани од ребро, сребрена и златна дрна. Во предложението се игра овора на кревата, во води на кревата. Орото во води на кревата, а тоа е овора изключително игра за мажин. Во недела се узи во смашката. Смашката е обедена во бела венчаница. Таа и дека по присутство на целиот град, некој младоженето символично му дава пари. Попа, младоженето прва прекува на рука кревата. Таа носи сито, жито, јаболко, бомбони и теплет. Празници, од страна на равните, веќе ме оте? Големиот пролетен христијански празник и сјоден го прославуваат и православните верници на рамката на Кулаци. Тие прославуваат 4 дена, од кои првиот ден се прославува во кругот на смејството. Тоа е денот кога се полот прати јагниња. Вториот ден доди на прославување кај Кучијата. Третиот ден најмалите облечени во нови јаришта одат при најблиските и бакнуваат рака на поставите и поставите лица, зашто добиваат пари. Последниот ден се доди некаде, се нашија и подела дека доди на площата. Они кои што сакаат и може да почитам учителите и да посакаат желба, одат во Божиот храм. Случи што лошо на кавето, а инако и него ви милува други дворови, значи се плашат дјавол да не дози да стане договорен и да му направи што лошо на детето. Значи колку и да е убаво, кој да е направено, не му се. Значи се стоја така и му вика се дупо да се покака со кашинде, а кој ќе си дојда, првиот ден и треба одма мајка и татко се подаре, тоа се и мајката. Значи тоа ше се губаат, а после 40 дена никога не снимат. И го капат бебето во злато, за да биде златно. Иначе покрај Ѓурѓов ден, тоа со 7 дрази, најнаш ромите се најчесто има и христијани, ама поповеќе со се муслимани. Значи, на 3 годишна возраст, става се, тогаш ојо таму се е езан, така го викаа тоа езан, како како нашата сетка и ги одекуваат како принцови, затоа има дикен, буквално онаква муса се облета етем украсен богата. За празниците се јади храна, Симона може да ни кажеш како храна обично јадат робите? Се домина се облета, тоа ти се рисно се безмето. Тоа се синешко, семешко и говешко месо. Пидете се, исто така, често се води, на стетени на раце. Underneath the moon, underneath the stars, here's a little heart for you. Up above the world, up above it all, here's a hand to hold on to. But if I should break, if I should fall away, what am I to do? I need someone to take a little. You're just the one that I've been waiting for. I'll
Underneath the moon, underneath the stars, here's a little heart for you. Up above the world, up above it all, here's a hand to hold on to. But if I should break, if I should fall away, what am I to do? I need someone to take